Предвидува обештетување на сите загинати или повредени припадници на МВР и безбедносните сили во државата од 91-ва до сега. Мицко излегува со цел памет и пред салата бранители Мицко вика намерата овој закон била да се поттикнат етнички тензии и не знам што. Со мене во Струмица дел и низ други градови на Македонија. Исто така, огромна благодарност до Министерството за внатрешни работи и Бирото за една безбедност кој беа огромна поддршка на колегите од ОЕПА. Денес покажавме дека сплотениот тим е посилен од се. Продолжуваме посветено и одговорно за доброто на сите. Бравос, бравос, бравос. Браво. Ама види, кој една таква акција мора они да се сплотени сите. Чек. Па како? Зашо се заблагодарува? Нешто што име работа? За финанси се пофали дека тоа што ја описи публична работа да, работела. Да. Епа добро, супер. Епа добро. Добро. Епа почна да работи. Ако го работите еднаш у годината тоа само, треба и да се пофалите. Така е. Инаку ви описи публична за секој ден. Сплотено битно. Да не секирате, да не ги мисли. Види. Полека мислам дека се собра голем број публика. Да, имаме веќе. Мислам дека треба да влеземе у сериозните теми затоа што очигледен беше обидот со денешна акција да се зама едноставно јавноста да се дефокусира од она кое што беше клучно, тоа е законот за бранители, тоа е случувањата во Галате, тоа е вчерашното интервју на Христијан Мицковски во кое што кажа ни за налаги кој што денеска ќе ги потврдиме со негови изјави од предходно, значи апсолутно очен обид за да се затскрие вистината. Ама пак ќе го цитирам Никола Груевски, вистината е како шило, ќе го најде патот и ќе издаде на видели. Абе доека го најде патот, го обравме бостано сите. Не, кај нас го наоѓа патот секој ден, од понеделник до петок. Кај нас да, клучувајќи и Сајбер команда. Секој ден, од понеделник до петок, сабота, сајбер команда, значи, ние сме луѓе кои што 24-7 изминати, 10 на 15 години, подолго се Семечка и Наталија, следеле буквално се што се случува секој ден. Следеле изјави, слушале, памтеле, запишувале, следеле кои политики биле ветувани дека ќе се водат, што денеска се реализира, и од тоа нема бегање. И ќе останеме, мислам дека единствениот за жал медиум во Македонија, во кој што можете да видите ваква анализа. Што било ветено, што е остварено. Јас тука би сакал да го погледнеме, да ја погледнеме денешната изјава од Христијан Мицковски, во која што обвинува дека законот за бранителите бил обид за дестабилизација. Значи законот кој што тој му вети на Стојан Чангелов дека ќе го донесе, бил обид за дестабилизација. Да го погледнеме. Остаја сега тоа, остаја на Стојан че му вети. Он вети на сите. Вети на сите. Не на Стојан че само. Че му вети. Стојан Чангелов излезе и каже. Значи, ако може да го кларифицирам, Мичо. Што да ми направиш? Што да ми направиш? Како фрчко, како фрчко почна да збориш, не можеме да го разбереме. Шо ќе му прави сега, да? Кларифицирам. Шо ќе му прави, Мичо се извади од памет, шо ќе ти прави, а ти исвали. Би сакал да дадам една сигнификантна забелешка на твоето излагање и верификација на вашите факти. Ве молам, повелете. Значи, вак. Мицко денес кажа дека носењето на законот за бранители било предизвикување етнички тензи. Каква... Не, вода, никој... Ступидна изјава. Каков ступид? Глупава, глупава. Каков ступид? Каков глупак? Да, те преведува се, но дополнувате, да. Симултан преведувач ти е Мичо. Тажно е да не се смееме. Ама не, многу е тажно и затоа не сакам да се смееме. Законот предвидува обештетување на сите загинати или повредени припадници на МВР и безбедносните сили во државата од 91-ва до сега. Тоа подразбира дека треба да се исплатат обештетувања на семејствата на загинатите полицајци и војници од сите акции во кои што имало такви загуби.
На пример, се бара обештетување од 80, да им се даде обештетување од 80.000 евра на семејствата на загинатите во селото во Диво Насеј. Со законот се бара обештетување од 80.000 евра на семејствата каде што има загинат бранител од војната во 2001 година. Се бара обештетување за загинатите во хеликоптерската несреќа која што се случи со хеликоптерот што се враќаше од мисијата Алтеа од Босна и Херцеговина. И се бара во Катланово и се бара обештетување на да се даде обештетување на семејствата на пилотите кои што загинаа во хеликоптерската несреќа во Струмица. Со законот се бара обештетување на семејствата на загинатите кои што беа во авионот со Борис Трајковски. Се бара обештетување за луѓето кои што беа загинати во акциите, не знам, тие Помафа, Арачиново и каде. Алфа случај. Алфа. Да. Значи се бара обештетување на сите припадници, на семејствата на сите припадници кои што загинале во полициски акции. Во зачувување на безбедноста и територијалниот интегритет и суверенитет на државата. Се бара исто така со овој закон се бара да се овозможи на припадниците на безбедностните сили, полиција и војска, да тие што имаат инвалидитети од акции во полиција или во армијата, да. Значи во зависност од нивото на инвалидитет да се дадат да се даваат месечни надоместоци на тие луѓе. На пример, ако за човек со 100% инвалидитет, сега ќе ви кажам. Не, сега ќе ви кажам точно, за човек со 100% инвалидитет со овој закон се предвидува абе кај е преска законот може да пушти. Да пушти го тој со табелата. Се предвидува мислам дека 8000 денари или како беше? Колку е со 100% инвалидитет? 5 милиони денари пишува Александар, не знам дали е тоа точно. Ете, 5 милиони. Ама добро, без разлика, 5 милиони колку? 5 милиони, 150 евра. 150, да. Да. Ама пази, за 100% инвалидитет. За 100% воен инвалидитет се дава еднократно 5 милиони денари. За 90% инвалидитет 3 милиони и 700 хиляди денари. За 80% 3 милиони и 400. За 73% 100 и така натаму, да. И така натаму. За 20% воен инвалидитет се даваат 1 милиони 200 хиляди денари или 20 хиляди евра. Што е ово? Што значи ово? Тие што до сега немаат земено никаков надоместок, ќе ја земат полната сума. Тие што земале некаков надоместок во изминативе години, а е помало од оваа предвидена сума, ќе им се надополни сумата која што е предвидена за овој закон. Е сега, Миско излегува со цел памет, отвара сала, која што е почната да се гради во време на СДСМ, оди да ја отвори салата. Салата се вика Бранители. Салата се вика Бранители и пред салата Бранители Мицко вика законот што е поднесен пред пратениците е закон за кој што ќе ги дестабилизира. Намерата на овој намерата закон е била да се дестабилизира, да се дестабилизира државата, да се поттикнат етнички тензии, не знам што. Што овдека е поттикнување на етнички тензии? Може ли само една забелешка? Во сите овие акции кои што ги спомна, има и повредени, и загинати, и албанци. Има и роми, има и роми, и албанци, има, и сарби, има. И све. Што значи дека овој закон нема никаков етнички предзнак. Дополнително, овој закон не се однесува само на 2001-ва, туку се однесува на сите луѓе кои што го загубиле здравјето или својот живот во одбрана на територијалната интегритет и суверенитет. Секоја нормална држава, па и бившите југословенски држави, сите имаат закон за бранители. Да. И тоа не ги прашуваат тамо за да можат да му се додворат на коалициони партнери си го носат законот. Ние сме единствена држава што немаме закон за бранители, а сме имале војна во Македонија. И ова е срам и резил. Само молам првен да ја пуштите да. Изјавата на Мицковски, па ќе да, коментираме. Да, види Никола Г, дали вадиме да. Од контекст? Дали вадиме или не вадиме од контекст? Затоа што ние имаме видео за све што збори Никола Г. Остај го да видиме. Кај е тој? Ќе ја слушате. Па не, не вадете од контекст. Ајде, пушти ја изјава. Премиере, пошто се наоѓаме во
СРЦ Бранители вчера во собрание помина дневниот ред со точка за Бранителите, а од Влен или Вреди, како сакате да кажеме, се заканија за закон за припадниците на УЧК. Ваш коментар. Па видете, прво треба да знаете дека Бранителите ја имале, ја имаат и ќе имаат мојата недвосмислена поддршка. Овој закон кој што вчера беше на дневен ред е поднесен од пратеничката Славјанка Петровска, односно од СДСМ. И она што е интересно, кога се гласаше потребата за носење на дневниот ред, СДСМ ја напушти седницата. Зошто ова го споменувам? Затоа што самата пратеничка и СДСМ не го поднесуваат законот. Затоа што мисла добро на Бранителите. Туку го поднесуваат за да создадат еве ваква состојба, која што вие ја поставувате сега во вашето прашање, за да создадат повторно етнички тензии, за да создадат етничка нетрпеливост и така натаму, бидејќи така е картата на која што и тие и другите опозициски партии, без разлика дали се од македонскиот блок или од албанскиот, ќе играат во периодот кој што следи. Мојот совет е на граѓаните да не насенуваат на ова, затоа што состојбата е стабилна, конечно почнуваме да се развиваме, расте индустријското производство, расте преработувачката индустрија, инфлацијата се намалува, инвестициите започнуваат, инвестицијскиот циклус, растат пензиите, се враќаат субвенциите на земјоделците, се тоа кое што е потребно за да се развиваме како држава се случува. Затоа молам овие теми кои што се реални теми да не создаваат етнички конфликти и етнички подоби. Тоа е целта. Ова ќе биде политиката. Тие не знаат како да ја кренат економијата или да дадат предлог. Тие не знаат како да изградат. Тие не знаат како да направат нешто добро. Но се мајстори за создавање на вакви тензи. Тоа е суштината и тоа ќе се случува во периодот, но ние сме држава, ќе се браниме и ќе ги одбраниме граѓаните и безбедноста на Македонија. На страна СДСМ, како планирате да го решите ова прашање со Бранителите со оглед на барањата од вашиот коалиционен партнер? Па јас мојата изјава ја почнав со три збора, а тоа е дека Бранителите ја имале, ја имаат и ќе имаат мојата поддршка. Добро, Вреди, дали се согласувате со потврдите на Вреди дека ако треба да помине овој закон, ќе мора да помине заедно со и со истите привилегии да ги имат и Бранителите, односно војниците на ОНА. И истото друго што го рекоа од Вреди дека овој закон е напишан устари во Речица, но е предложен од страна на СДСМ. Дали се согласувате? Па видете, Речица и Бихачка има 7 години можност да разговараат на овие теми. Јас ви кажав која е целта. И повторно сакам да алудирам дека тоа ќе е начинот како ќе функционираат тие во периодот кој што следи. Не можат поинаку да мобилизираат луѓе. Затоа што од голтари влегоа во политиката, милионери излегуваат. Од команданти излегуваат милионери. Тоа е суштината. Тоа е суштината. Овие 20 години што тие така правеа. А ќе повторам, Бранителите ја имале, ја имаат и ќе имаат мојата поддршка. Нема врска. Значи, престани со тоа голтари милионери, вие влеговте по голтари од било кој друг голтар од држава и веќе сте милионери. Не, престани со тоа голтари, молтари, ти реков ми рече, ти си поголем голтар од нив. И ќе станеш милионер. Додуша ти си милионер, направен уште у Елем. Друг ми е моабетот. Која поддршка ја имаат, а законот не им го носиш? Што има етнички конфликти и етнички тензии со овој закон? Кај има етнички тензии? Каде има етнички тензии? Само твојата глава има етнички тензии. Ама не. Некој ако ги прави етничките тензии, тоа е Мицковски. Тој е он? Он ги прави етничките тензии. Никој друг. Затоа што ти, како може, имаш коалиција... Знаеш каде е проблемот? Кај неговиот коалиционен партнер, кој што... Јас мислам дека е позаштитен од било кое животно во државава. Да, бе. Од рисот. Па и од рисот и од сите. Чекај. Ја не знам каде има етнички тензии. Нема. Кој почувствува етнички тензии од предлогов на законот? Нема етнички тензии. Напротив, цел народ го поддржава законот.
Мицко ги меша поимите. Е, па ги меша. Етнички тензии и тензии во твојата коалиција се два различни концепти. Е, па тоа, тоа. Две различни теми. Ти имаш тензии во твојата коалиција заради овој закон. А ти немаш храброст да ги решиш тие тензии со тоа што ќе пресечеш и ќе речеш не, овој закон ќе го гласаме. Затоа што не му треба ни двотретинско мнозинство. И тука ти се ствара тензијата. И ти тоа го рефлектираш као има меѓуетнички тензии. Не, нема меѓуетнички тензии. Нема. Ако некој создава меѓуетнички тензии, тоа е Мицковски. Он и дестабилизација, и меѓуетнички тензии прави Мицковски. Чекај. Што да чекам? Го читам? Нема меѓуетнички тензии воопшто. Па нема. Има тензии во коалицијата ВМРО-ВЛЕН. Таму има тензии. И он тие тензии мисли дека се кај сите, се паѓаат унесвест сите луѓе, значи не знам, закон ќе се носи за мисите, сите унесвест се испопаднати, пушки зема ќе се пукаат. Тензиите во коалицијата не значат и тензии меѓуетнички. А ти немаш храброст да пресечеш и да го решиш ова. И да кажеш, види, законот сум го ветил, законот ќе се донесе, затоа што тие луѓе ја бранеле оваа држава. И крај на приказката. И уште... Ама ти го, ја немаш таа храброст, бе, кичо. Ја немаш таа храброст. Тензиите што ти су коалицијата не се меѓуетнички. Тоа се тензи кај тебе у коалиција. Вие сте мала група на луѓе, меѓу кој што има тензи. Нема кај народот тензи. Мичка, чекај бе, коалицијата сега ја направија. За еден месец, па нека кажеш о тензи, со што го оценуваат коалиционите партнери што се толку осилени. Види. Кој тензи ги има и во коалицијата кој ги има? Најголемата трагедија има у цела... Тензиите. Ама кој? Ама. Со што го оценуваат? Нека ќе излезат не, од влада, да, нека да, излезат. Левица се понуди, се понуди. Дека за се што треба, за сите битни работи и закони, и што ја да се процеси во државата, ќе ги подржи, така? Така е. Ама знаеш што е проблемот? Кој проблем? Знаеш кај е проблемот? Двотретинско мнозинство и... Мицковски вика овој закон дека предизвикува етнички тензии. Е, па каде се? А истиот овој закон го има предложено Драган Ковачки, кога ВМРО-ДПМНЕ било во опозицијата.